Да не се префрла целата вина за ширењето на коронавирусот само кај граѓаните, оти олабавени се и надлежните, сметаат здравствените работници. Ако на почетокот на пандемијата тетовските власти постојано бараа и предложуваа мерки, последниов период, кога состојбата и тоа како е алармантна во полошко, ги нема никаде. Прво треба надлежните да се свеснат, оти ако тие се опуштени, и народот ќе биде. Сите би требало да се ангажираат, не само градоначалниците, и пратениците. Сите, апсолутно сите, да сватат дека ова е озбилна состојба и дека нема шала. И да не чекаат дома да му се деси нешто у фамилија, па да речи да, еве, вистина било дека се умира од овој вирус. Месецов Тетово е со речиси секојдневно двоцифрени бројки на ново заразени. Со тоа расте бројот и на лица во изолација, близу 600. Полицијата контролира, но мерките не се почитуваат целосно. Пациенти шетаат позитивни, се прекршува мерката за изолација, за неносење заштитни маски пак досега се казнети илјадници лица. И денеска побаравме одговори од локалните власти дали и што прават околу состојбата со вирусот во Тетово, но не добивме. Медиумите остануваат непожелни, а пример за тоа е и последниот кризен штаб кој се одржа минатата недела после повеќе од два месеца, а разбравме од социјалните мрежи.